Јас сум Даниела Панева, менторка сум за Општина Куманово, за Комисијата за еднакви можности меѓу мажи и жени на Општина Куманово. Денешниот настан го посветуваме на комисијата, кои што се воедно и учесници на оваа работилница и исто така работат на полето на заштита од мобинг во Општина Куманово. Значи, претходно беа две средби со истиве учесници, односно со нашата менторирана страна Драгица Велковска, која е претседателка на Комисија за еднакви можности на мажи и жени на Општина Куманово, и сите членови, како и координаторот на оваа комисија, и секако Општина Куманово како главен субјект кој што во иднина би раководел со давање на бесплатни совети за правата од работнички односи, а воедно и за механизамот на заштита од мобинг. Значи, тоа се однесува не само за вработените во локална самоуправа, исто така и за сите граѓани од Општина Куманово кои што би побарале информации, односно совети од стручниот тим кој што е формиран законски според законот, значи, новиот закон за мобинг кој што е донесен во Република Македонија, и Општина Куманово формираше стручен тим од 11 стручни работници кои што можат да одговорат на овие прашања. Значи, денешниот настан прво го отвараме со анализата, врз основа на анкетен прашалник кој што имавме спроведувано во претходните два месеца за истражување на мобинг во Општина Куманово. Дали граѓаните се запознаени за постоењето на мобинг, дали се запознаени за законот за мобинг, односно дали сметат дека со почнување на ваков стручен тим кој што би давал бесплатни совети за заштита од мобинг, би се подобрила ситуацијата, односно повеќе од граѓаните би пријавувале мобинг, бидејќи навистина постои, не само во Општина Куманово, секаде, меѓутоа луѓето се со повеќе недоверба дека може такви случаи да бидат решени и затоа не го пријавуваат како случај на мобинг. Исто така, освен најавата, значи, од страна на претседателот на Совет на Општина Куманово или координаторот на комисијата или претседателката на КЕМ Општина Куманово, ќе имаме и работилница на тема лобирање и застапување, која што ќе биде водена од страна на поранешната парламентарка Тања Томиќ.